благодарам на медиумите што најдоа време да дојда денеска да не посетат на универзитетот, каде што ни е во посета директорот на технолошко развој индустријските зони во Македонија и со кои подпишувме меморандум за соработка со дирекцијата како универзитет за тоа што имаме допирни точки во соработката со ова, да кажеме, агенција или директорат или што, тако нешто е, за да можеме да нашите студенти возможиме влез во овие субјекти, бидејќи ние како универзитет имаме намера да правиме употребливи производи за индустријата и за овој посебно за овој технолошко развој индустријски зони, кои се генератор на развојот во Македонија и мислам дека доминантниот дел од приходите државата веќе ги возгледа вратно од таму во делот на извозот, така да ја не сум од таа проблематика, али мислам дека колку што следам, мислам дека голем дел од извозот е таму. Затоа е многу важно прашање на университетот да соработува со нив, за да можеме да нашите студенти обезбедиме влез во тие зони, за да може да најдат вработување, квалитетно вработување, и не само вработување, него ние со директорите малку се поразговарахме во тоа да исто така и платите и на овие наши студенти и студенти бидат на ниво кое е европско ниво, што гарантира солиден живот, што гарантира, да кажеме, развој на семејствата нивни, на нивните деца утре, да можат да Македонија биде пристојно место за живење, каде што можат луѓето да си најдат својата иднина. Затоа реков, ова е важен момент за универзитетот и ние во секој случај сакаме да соработуваме со овие технолошко индустријски развојни зони, бидејќи реков дека е важно прашање во делот на факултетите кои се од областа, да кажеме, на техничките науки, од областа на економските науки кои се генератор на развојот на нашето општество. Денеска сме, мене ми е навистина драго што сме во Штип, во Универзитетот Гоце Делчев. Имавме одлична соработка во претходните 3 години со Фондот за иновации, соработката продолжува, професор. Да. И понатаму, целта е, како што спомена и ректорот Боев, прв чекор кон отварање на нови можности и перспективи за младите луѓе во државата. Доволно се зборуваше во изминатиот период што е тоа што треба да се направи за младите луѓе за да се обидеме како држава да ги задржиме, не само ги задржиме, него да им обезбедиме пристојни добри услови, европски услови за живење тука. Едно од начините секако да отвориме перспектива за стабилни работни места и она што е многу важно за добро платени работни места. Повторно кажувам, меморандумот не е крајното решение, меѓутоа е добар чекор во тој правец, ќе продолжиме со останатите и државни и приватни универзитети да развиваме ваква соработка, меѓутоа благодарност до Универзитетот Гоце Делчев из иницијативата да бидат први со кој што ќе воспоставиме соработка. Соработка да подразбира заеднички да работиме и со компаниите во технолошко индустријските развојни зони на отварање на можности секако, прво за практична работа на студентите, стекнување на вештини. Второ, секако, да искомуницираме сите оние можности кои што стојат на располагање, бидејќи пред нас се нови инвестиции, веќе реализираме од почетокот на годината инвестиции во вредност над 120 милиони евра, кои што треба да отворат над 2000 или близу 2000 нови работни места. Инсистираме и работиме платите на тие работни места бидат секако над просекот во државата. Така што делот тие можности треба се понудат и на младите тука. Не само на Штип, него на сите студенти кои што се активни во Университетот Гоце Делчев. И нормално, оно што го споменав мисто така, тоа е како факултетите, академската заедница да се вклучи повеќе во активностите во компаниите во зоните, бидејќи се меѓународни компании и настојуваме со дел од новите мерки што ги воведуваме, тие компании да донесат научни истражувачки активности тука, а со тоа и универзитетот и универзитетите во државата ќе имаат можности директно да добијат парче од колачот што се создава во зоните. Ректорот спомена, значи зоните учествуваат близу 50% во вкупниот извоз на македонската економија. Така што има многу можности за соработка, многу нови иницијативи. Повторно кажувам, благодарност и за иницијативата во овој случај од универзитетот за да потпишеме еден ваков договор, прв чекор кон се надевам успешна соработка во наредниот период. Благодарам.